каснат малкичко, даме и кажа. Е наша. Јас се стопствам. Тек си има директорка. Главна. Не. Женска питат за тебе одма са. Не се серчина. Значи, со акција Здруженска, со Марија, со Сонја и со Сузе, ние како организација работиме многу години наназад. Меѓутоа, пред 5 години, они почнаа да ги јахнат нашите капацитети за да почнеме да работиме директно со жените од заедниците, бидејќи нели ние не знаеме директно кои се вашите проблеми во таму кај што живеете и убаво е изворно да се слушнат. Па после ние почнавме да работиме со вас, вие со нас, на крај целата една приказна е дека заедно минативе 5 години заедно растеме, заедно се развиваме, заедно ги градиме меѓусебните капацитети. Еве дојде момент кога сета таа работа уствари прераснува во едно, јас би рекла, и женско движење за поголемо влијание врз општинските власти, врз локалната самоуправа, да ги земаат во предвид интересите и потребите на жените при програмирањето, при буџетирањето, да се слушне гласот на жените, да бидеме повидливи жените. Некаде 2017-18 година си го поставивме прашањето кој ќе ги застапува интересите на жените ако имаме институции кои ги исклучуваат, женска популација која смета дека тоа или не е нивна работа или дека нема ништо да се промени дури ако пробаат. И изгора на сето тоа тренд на исчезнување на локалните женски организации. Во тој период реално постоја само неколку организации кои одва и пливаа над површината, без простор, без постојан работен тим, без средства, добиваат трошки во рамките на проекти за градење капацитети кои никогаш не им обезбедија доволно средства, време и поддршка да проценат што менуваат во животите на оние заради кои постојат и да се свртат кон себе и собствените развојни потреби. Значи, какви промени треба кај себе да направат за да бидат поефикасни и повлијателни во опкружувањето во кое действуваат. И за да се изградат тие капацитети кои никогаш не се изградија, решивме дека е дојдено времето акција Здруженска повторно да ризикува со комплетна промена на работната филозофија и да промовираме поддршка која ќе биде скроена врз сосема поинакви принципи и правила. Си поставивме крајно ризична цел да ги трансформираме локалните женски организации како едни од најактивните, највлијателните со доверба кај активна женска заедница во сета нејзина различност, со изградена солидарност и заедништво помеѓу жени од различни краеви на државата и која ќе ги натера институциите да бидат отчетни кон нивните права и потреби. Со оглед на околностите, морам да кажам дека најтешкиот чекор беше и останатите да ги убедиме дека ова возможно. И оние кои не поддржуваа, и организациите за кои беше намената поддршката, и жените кои не веруваа дека имаат глас и дека некој ќе сака да го слушне. Но овие промени се случија. Што е нешто беше различно? Верувавме и инвестиравме во потенцијал, наместо да очекуваме капацитети за кои однапред знаевме дека го нема. Инвестиравме во процес, наместо во така наречени бројливи, опипливи резултати и во процес на промени на начин на размислување, во самодоверба, без никаква гаранција за успех. Тоа беше разликата. Не дека немавме план, меѓутоа не очекувавме тоа да се случи со сигурност. И со ваква идеја дизајниравме фонд за поддршка на локалниот женски активизам и со многу скромни, но флексибилни и предвидливи средства за подолг период обезбедивме оперативен континуитет, постојан трансфер на сите наши искуства и научени лекции за тоа како да воспостават основни правила за отчет за средствата што ги добиваат. Ги поттикнавме да ги видат
промените кои сакаат да ги постигнат како организации и најважно од се да излезат на терен и да ги охрабрат, зајакнат и поврзат жените кои никогаш не биле активни. Обезбедивме сигурен простор и доволно време за учење и споделување и за организациите и за жените за тоа што функционира, а што не функционира, за да не ги повторуваме истите грешки постојано и постојано. И неочекувано дел од жените почна да се представуваат себе си како членки на организациите, иако формално немаа пристапници. Жени од села кои не беа вклучени во активностите на организациите почна да им се јавуваат и да се интересираат како да се вклучат во процесот. Се во ова и нам и на организациите ни беше знак дека сме на вистинскиот пат. И не поттикна да размислуваме како да ги официализираме овие активистички јадра кои се формира и кои произлегува од овој наш експеримент, а кои почнавме да си ги нарекуваме женски кружоци. За тие полека да станат посамостојни во мобилизацијата и застапувањето на интересите на жените пред локалните институции, затоа што работава стана навистина голема, но и да придонесат во работата на самите организации. И така се случи основањето на женски кружок како заедница на граѓански организации и групи активистки посветени на поттикнување, зајакнување и ширење на автономен, непосредуван, организиран и влијателен глас на жените. Годините потврдиле нели дека нешто е направено, нешто е померено, дека кругот се шири. Не, нема колку брзо да завршиме, ама како ќе се координираме? Повторно. Значи сите активности што ги имаме, транспарентно во сршта да се пренесат понатаму со цел да другите видат како некаков пример уште може да функционира, кои биле доблестите и аномалиите, во секој случај се има две страни. Женска акција како организација воспостави партнерство со општините Радовиш и Конча и ја зајакна својата позиција како единствена женска организација која работи на застапување. Како посебен придонес можеме да ја истакнеме во воспоставената мрежа на жени која 2022 година функционираат како локални женски кружоци, односно имаме 6 кружоци во 5 населени места во општините Радовиш и Конча. Со влегувањето на жени во местните самоуправи во Злеово, Оровица и Шеј Мало, за прв пат е забележано во историјата на овие местни заедници да бидат вклучени жени и да учествуваат во решавање на проблеми на локалната заедница со цел подобрување на животот на сите граѓани, но најмногу од цело решавањето на проблеми кои се од голема важност за подобрување на животот на жените. Организацијата во последните години има постојани финансиски средства за нејзина финансиска одржливост, работење и непречено функционирање за да може да си ги извршува своите стратешки цели и задачи за која што е и формирана. Тоа е една од побитните работи. Понатаму во организацијата имаме постојано вработено лице кое што е во редовен работен однос со постојана плата и секако устроени процедури за работа, за јакната внатрешна структура на организацијата и со поделба на задачите помеѓу самото членство и тимот на организацијата. Вклучувањето во програмата на акција Здруженска за нас како организација беше огромен пресврт. Од локална организација станавме организација која што ја прошири својата работа на регионално ниво, организација која што има развиен програмски фокус, кој што го насочивме на граѓанското учество на руралните жени во креирањето на локалните политики. Успеавме да се доближиме до жените од руралните средини, да создадеме активни јадра на мотивирани жени во 9 села на територијата на 3 општини. Работиме на унапредување на нивните и проширување на нивните знаења и вештини за лобирање пред локалната самоуправа и со тоа го подигнавме нивото на нашата организација, ја афирмиравме нашата работа, ја добивме довербата на жените кои што веруваат во нас и ние секако во нив. Поддршката на оваа програма ни овозможи премин од проектно кон програмско работење,
зголемување на бројот на активно женско јадро за поголемо влијание врз локалните власти, меѓутоа и застапувачките активности предизвикаа промена во локалната кај представниците на локалната самоуправа за да ги земат во предвид специфичните потреби на жените и истите да ги вградат во локалните политики. И она што е најважно, пристапот на оваа програма се разликува од останатите, бидејќи е флексибилен, континуиран и се заснова на партнерство. И јас сум првата вработена во ХЗ Мајка на позиција програмски координатор. Иако Мајка постои 30 на години, дури мината со ова институционална поддршка, ние воспоставивме вработени лица и активна канцеларија. Од личен аспект, оној страв на прво вработување и како ќе одат работите, беше неизбежен, но благодарение на институционалната поддршка и оној ветер што ни беа во грб, ова беше навистина од голема помош за мене и за целокупното работење на нашата организација. И за прв пат нашата организација направи стратешки план. Оваа стратегија ни помогна да видиме на каде одиме. Понасочени ни беше многу полесно за да постигнеме поголеми резултати и да направиме видливи резултати во нашава општина. Ги расширивме нашите хоризонти, се осврнавме кон селата и кон оние жени кои што беа на некој начин и заборавени. Жените кои што не знаеа дека имат право да влезат да стапнат во општина. Жените кои што не знаеа дека можат да влијаат на донесување на одлуки. Воспоставивме мрежа на активистки. За прв пат влеговме и разговаравме со руралната жена. Па дури и организирано жените од руралните средини отидоа во посета на општина Команова. Покриваме цел еден регион Дебар, Маврово, Ростуша и Центар Жупа и каде што женското движење беше на вистина многу на ниско ниво. Институционалната поддршка е особено важна на локалните женски организации затоа што таа поддршка им обезбедува и јакнење на организацијски потенцијал, јакнење на локална мрежа, јакнење на соработката со локалната самоуправа, што за нас како организација ни обезбедува одржливост и стабилност во регионот во кој што постоиме. Сега во моментов ние имаме 7 активни локални женски кружоци, еден регистриран оградно кој што е под капата на РАДИКАД со своја жиросметка, со своја автономност. Видно ми е што јас денеска како председател на Сдружение РАДИКАД многу сум горда и среќна што го постигнавме ова и успеавме во општина Центар Жупа да формираме огранок. Честитки бенати многу да имаме успех. Прв пат се случи жените од Центар Жупа да сакаат тие да бидат први да и начело што се вели. И затоа за нас е нешто многу битно и историски во историјата на Центар Жупа прв пат нешто што се случува. Затоа многу сум горда, среќна сум, возбудена сум, многу возбудена сум, искрено кажано. И имам надеж и за Центар Жупа и за жените на Центар Жупа, најмногу за младите жени од Центар Жупа, бидејќи годините поминуваат, а младите светот се менува и треба да напредуваат, треба да се свесни за нивните права и да знаат дека и тие можат да се изборат, не морат да чекаат од мажите се да направат.